Штип вчера одбележа 60 години ракомет во градот. Пред 6 децении штипјани први на истокот добија ракометен клуб. 1958 година е формиран ракометниот клуб Текстилец, кој што во текот на постоењето на ракометот во градот неколку пати го менува името, значи почнува со Текстилец, после тоа е Брегалница, па Партизан, па ракометен клуб Штип, па ракометен клуб Бак и сега повторно истото име ракометен клуб Текстилец. Во изминатите 6 децении постоење, Текстилец имаше своји врвови и падови, а некои проблеми успеале да се провлечат низ целото негово постоење. И на времето ние кои игравме и тие пред нас и сегашните, статусот ни е таков како што е, функционираме некако јако со релативно мали буџети, со мали средства. Меѓутоа она што нас не краси и што може да сме единствен клуб во Македонија и пошироко што функционираме така да кажеме, играчите на пример не добиваат никакви финансиски средства. Се е тоа на база на љубов спрема ракометот и желба да се надпреваруваме. Над 40 години дел од историјата на штипскиот ракомет е Павле Тодоров, кој изминативе 30 години го водеше клубот. За мене овој јубилеј значи многу, бидејќи веќе од 74-та година сум како пионерче во ракометниот клуб Брегалница, се до сега како тренер во ракометниот клуб Текстилец. Тренер од 88 година, значи веќе 30 години. Голем дел од играчите се под моја команда сега што играат. Имаше и успех и падови на екипата, но сепак успеавме да се задржаме и да го одржуваме клубот во овие тешки услови. Во само последните 20 години Текстилец даде двајца репрезентативци и повеќе интернационалци. Од нашиот клуб излегоа доста добри ракометари, дел од нив и репрезентативци во младинска и во сениорска конкуренција. Тука пред се мора да го спомнам Владко Витков и Марки Поповски, додека во младинска конкуренција имаше повеќе од помладите генерации. Традиционално еден од најголемите помагачи и поддржувачи на штипскиот ракомет е Кире Гогов. Ние како компанија традиционално веќе повеќе години ги помагаме не само овој ракометен клуб, него и доста клубови низ државата. Како компанија мислам дека правиме добри работи затоа што пред се ги помагаме младите за нивниот развој, колку можеме се трудиме сето тоа да го одржуваме секоја година. Она на што ќе работи Текстилец во иднина е конечно надминување на проблемите и фокусирање на она за што штипскиот ракометен представник од секогаш бил добар, создавањето големи спортски имиња.